koga će dojde na dnevan red, kje ga saopštimo, da. Koliko je dojde na dnevan red, kje go saopštime naši odstav. Нашиот став по однос на тоа прашање е дека ние го охрабруваме политичкиот диалог. Тоа беше нашата забелешка уште на почетокот и во духот на веќе завршените преговори со Државната комисија за спречување на корупцијата, за Агенцијата за национална безбедност, ние секогаш имаме и наши забелешки, но мислам дека во тој дух треба најголемите две политички партии да пробат да изнајдат решение и за ова прашање.